во периодот од 8 до 14 февруар 2021 година. Бројот на ново заразени во општина Прилеп е 379. Ако се земи бројката од предходната недела од 1 до 8 февруари, која изнесуваше 312 ново заразени, тоа покажува дека процентуално од 20 до 25% е зголемен бројот на ново заболени само за една недела. Бројот на починати за една недела е 14, а вкупната бројка на активни случаи во моментов е 804. Ако земеме во предвид дека британскиот сој е веќе доминантен 100% во општина Прилеп, тоа значи дека би очекувале и во наредниот период постојано зголемување на бројките, затоа што е многу позаразен. Од почетокот на пандемијата, вкупниот број на регистрирани позитивни случаи на COVID изнесува 6122, а бројот на починати од почетокот на пандемијата е 284. Нешто што би сакала да информирам јавноста, дека во рамките на Центарот за јавно здравје Прилеп, комплетно е реорганизиран просторот во микробиолошката лабораторија и е комплетно опремена молекуларната лабораторија со опрема и кадар, која што би започнала со тестирање на COVID позитивни пациенти, суспектни на COVID во рамките на нашиот центар. Во крајна фаза е завршување на тендерската постапка за набавка на реагенси, со што би ја информирале јавноста кога би започнале со тестирање. Во моментот знаете дека отприлика во текот на еден ден се прават од 100 до 120 и 30 тестови, не само во Центар за јавно здравје Прилеп, него и со брзите антигенски тестови во здравствениот дом и исто така на инфективното одделение во Обшта болница Борка Талески. Тестирањето би значило дека нема секојдневно, не знам колку сте информирани, дека секој ден брисевите не се носат во Институтот за јавно здравје Прилеп и се чекаат нормално информации во текот на денот, тогаш граѓаните би можеле да се тестираат овде, во Прилеп, и резултатите исто така би гледале да ги добијат во текот на 24 часа. Исто така, и оние кои што се тестираат за патување во странство, истите тестирања ќе се прават во Центарот за јавно здравје.